Планираното го исполнивме. Оставаме поле за нов полет со новата година. Апетитите за подобар живот во могила растат, откако покажавме дека знаеме и можеме. Како градоначалник и локална самоуправа, оценката е дека 2015 година е успешна година. Ова се зборовите на градоначалникот на могила. Она што беше генерално зацртано во 2015 година направено, направивме низа проекти, направивме темелна подготовка, значи точно што ќе резултира ова 2016 година и мислам, затоа велам дека е успешна 2015 година, оно што го зацртавме го направивме, тек доаѓа значи вистинска реализација 2016 година. Оно што се случувало на државно ниво не ја одмина ни могила. Иланските поплави се тука како потешкоти со кои се соочиле, но успеале нанозе подготвени да ги дочекаат предизвиците. Политичката криза значи не погодува и сите, локалната самоуправа е дел од Република Македонија. Ја почувствувавме во некој дел, значи имаше во моменти несигурност во сите тие постапки што ги работевме, но до крајата резултира дека разумот ќе надладе на сите нас и ние како локална самоуправа и големите политичари, значи ќе најдеме разумно решение она што сме го започнале да го градиме ве 20-тина година во самостојбата на Република Македонија и ние како локална самоуправа 19 години дека сето тоа ќе се надмени, дека мора да направиме Општина Могила подобра, со тоа значи да ја направиме Република Македонија подобра. Патната мрежа, водоводната и канализационната мрежа, асфалтирање улици и патишта, како и проекти од областта на земјоделието, животната средина, енергетската ефикасност и други проекти се дел од тековните како и планираните за 2016-та за Могила.